Динеска првото утринско кафе ќе го испиеме со уметницата Јана Никулавска. Имено таа дипломирала на Факултетот за ликовни уметности во Скопје. Први медиуми во кои таа создавала се сликарството и боите. Покрај сликарството исто така се занимава со фотографија и дигитални уметнички дела. Да и посакаме добро утро. Добро утро, добро го најдов. Драго ми е што сум тука со вас. Сега ни започнува вака утрото, со едно убаво кафе, на една убава локација, но вообичаено како на вас ви започнува утрото, кои се вашите утрински ритуали, дали може би чисто имате инспирација во раните утрински часови за создавање на уметност? Зависи. Моите утра прилично започнуваат секогаш исто. Станувам и си правам една чаша со седен лимон, тоа ми е нешто кое што прво конзумирам. Кафе не? Кафе, подоцна во денот може би, али не прво во утрото. По таа чаша со седен лимон, обично правам некои вежбички за истегнување, малку се тегнам, така некои лесни вежби са тоа. Па се гавам со кучето, па тука имаме така некои сладки моменти заедно. И потоа излегуваме на прошетка, и потоа се враќам и се враќам дома, нели? Правам план за што треба се да направам во денот, кои се моите приоритети, каде треба да одам, како да се организира времето, доколку имам повеќе активности тој ден. И потоа веќе се пуштам во акција и денот почнува. А за инспирација, некогаш може би нешто ќе ми текне така рано во утрото, па може би подоцна ќе почнам да работам на таа идеја, да речеме некако, доколку тоа ми дозволува денот. Но мислам дека повеќе од времето инспирацијата ми доаѓа подоцна во денот. Некаде околу вечерието некако така, мислам дека ми е наместен мозокот. Дали тоа значи дека на некој начин не сте толку ранобудник? Не значи тоа. Јас сум доста ранобудна особа. Одма, кога мислам, откако се разбудам, остар ми е мозокот, не сум онака спора, не ми треба долго време да се расонам, да не знам, се впуштам во денот, но така, ете, таа енергија во утрото ја насочувам кон правење план повеќе за денот и за обврските, затоа што нели стигаме повеќе обврски од тие што ми ги наложува кариерата, нели, и таму ми оди енергијата и мислите, али зависи, никогаш и ако треба да спремам некоја изложба или ако имам веќе некоја постоечка идеја за некое ново дело или некој концепт, нешто така, тогаш може и во утрото да бидам најпродуктивна. Ке кажеме нешто и за изложбите, се разбира. Секам да напоменаме најпрво нешто за твоите почетоци. Имено се занимаваш со создавање на уметност уште пред да започнеш да учиш факултет. Да. Јас од секогаш сум била многу креативна особа, што многу мали нозе, многу млада, секогаш сум се бавела со некакви креации, памтам и од дете, значи од не знам, од моите први некои таму мемории што се од 5-6 години веројатно. Сум сецкала, сум правела некои колажи, сум цртала, сум правела некои мали книгички, стрипчиња, животни цртав многу. Листови надвор наоѓав есенски, така па ги чував во книги, па со нив правев некои интересни работи, некои споменари, онда фотографии, некои нели извадени веќе, па нив сум ги сецкала исто, па сум лепала, сум правела и едноставно таа креативност што сум ја имала, јас ја имам се уште како дете, некако во текот на годините ме доведе до тоа да се запишам на факултетот за ликовни уметности. Али тоа не беше мојот прв избор за факултет, морам да бидам искрена. Јас завршив гимназија во Орце Николов и тоа бев математички смер. Тоа математички смер А, што имаше две математики и програмски јазици. Значи ти оди математика? Да, ми оди математиката до некаде и притоа имав и голема отпорност кон програмскиот јазик. Првично, затоа што не разбирав дека и таму има доста голема креативност. Како ти да направиш програм, значи има милион начини на кои што ти можеш да го напишеш програмот да направи нешто кое што не ли тебе ти треба, не е тоа еден начин, дека тоа се зависи од тебе и твојот мозок и начин на размислување како ти ќе го напишеш тој програм. Потоа се запишав, што е многу интересно, и на финкинг, на компјутерски науки и инженерство и таму бев некое време, неколку месеци. Два факултети паралелно? Не, го откажав. Го откажав и поласна се запишав на факултетот за ликовни уметности. На финки не се пронајдов,
Највеќе зради тоа што тогаш сум била нели многу млада и луѓето кои што беа околу мене некако ми беа чудни и не можев со никој да се спојам, некако беа како на сосема друга бранова како должина. Како да не си унаму каде што припаѓаш. Точно така. Така некако се осакав и се откажав од тоа. И подоцна почнав да истражувам на темата факултети некои креативни во Скопје и го најдов факултетот за ликовни уметности, ја развивав програмата. И некако ме таму нешто ме повлече и навистина мислам некако таму се променив сосема и многу сум среќна што тоа го завршив, многу сум среќна што бев дел од сето тоа. Значи тоа е едно искуство, не е само како речам факултет како институција, но сето тоа што се го носи тој факултет, луѓето, сето тоа што ние сме го правеле, сме се движеле од педагошка, имавме некои часови што беа во Сулијан, тој простор е преубав, преинспиративен. И така и тие луѓе кои што таму ги упознав и со тие луѓе со кои што продолжив да се дружам, мислам тоа е едно богатство за мене за кое што сум многу благодарна што го имам. Напомена дека на некој начин инспирација за создавање на уметност имаш претежно во вечерните часови. Да. Што е таа инспирација? Дали кога си тажна, дали кога си срекна, како ги преточуваш тие емоции? Убаво прашање. Порано кога бев помлада, некако инспирацијата повеќе наоѓа во тие некои тажни мои моменти и состојби, некако така ја добивав, но веќе не е тоа така кај мене. Повеќе сега добивам, размислувам пример на некои општествени проблеми или човечки проблеми, проблеми со самите себе што ги имаат луѓето или што пример треба се направи општо во светот за да се подобрат некои работи и од таму некако произлегуваат моите идеи и дела со кои што сакам да ја подигнам свеста на некој начин, свеста на луѓето во некоја нова насока. Покрај сликарството исто така се занимаваш со фотографија и дигитални уметнички дела. Дали на некој начин за тоа придонеси самото модерно време, односно новата технологија која што е се почесто присутна во денешно време? Модерното време, па веројатно да, веројатно да, затоа што сликарството сепак нели многу го сакаме, тоа е мојот прв љубов и се, но во овој дигитален свет веќе како што ќе го наречам, целата дејност и уметност и се повеќе се дигитализира и сум почнала се бавам и со фотографија на почетокот. Тоа биле фотографии од некои моменти при моје движење, при мои некои шетања или општо било какви секојдневни активности. И сум фаќала некои фотографии кои што биле од типот на уметничка фотографија, не биле, не знам, документарни или некакви такви фотографии. Подоцна од нив, доколку дозволува фотографијата, сум правела колажи. Ја ставам нели во компјутер, па после тоа сечам некои делови од неа, прелепувам, лепам, правам и добивам едно ново создадено дело кое што е, може да се нарече или дигитален колаж или некакви илустрации, тоа сум цртала на компјутер во софтверите кои што го дозволуваат тоа, Илустратор, пример, и Фотошоп, тие сум ги работала. И потоа имаш продукт кој што може да се прикаже печатен. Изложба, пример, или печатен на платно, сликарско платно, тоа е на интересна метода на прикажување на такви дигитални дела, или на карте, или на Форекс, исто така. Ви благодарам многу за одвоеното време и за овој преубав разговор. Благодарам и на вас многу.